Најмногу на удар на климатските промени во Пехчево се водите, храната и шумата. Ова е детектирано во стратегијата за климатски промени што ја изработи општина Пехчево во соработка со УСАИД и Милие ЕУ Контакт и претставува прва ваква стратегија во Македонија. Стратегијата треба да им помогне на пехчевци најдобро да се адаптираат и заштитат од климатските промени. Највредни работи кои што се идентификувани, а се поврзани со климатските промени, ќе бидат на удар на климатските промени, тоа е пристапот до водните ресурси и пристапот до водата за пиење, пристапот до храна, односно земјоделските површини. И третиот е пристапот до шумскиот комплекс. Шумскиот комплекс е многу важен за општина Пехчево. Граѓаните осум месеци работеа на детектирање на приоритетите за заштита од климатските промени и утврдија 78 приоритети за решавање. Стратегијата ќе ја ставиме после тоа на совет. Се надевам секако дека ќе ја усвоиме, затоа што станува збор за значаен документ кој ни дава насоки понатаму како да ја креираме општинската политика во врска со справување на тие климатски промени. Инаку дека климатските промени се реалност во Македонија, зборува и третиот национален извештај за климатски промени. Ќе претрпиме загуби во земјоделското производство, негде од 60 до 70% се очекува до 2025 да се претрпат загуби. Значи, посебно стануваше збор кај што работеа случаи во националниот извештај, да речеме, за доматите, за пченицата, за сончогледот. Пехчево до 2016 година со финансиска поддршка од УСАИД ќе изработи уште еден капитален проект кој треба да помогне во справување со климатските промени. Инаку, како резултат на овој проект, Пехчево доби инвестиција во филтер станицата за подобрување на квалитетот на водата за пиење, вредна над 600.000 денари.